Се враќате дома по напорен ден. Ве пречекува пријатна музика, прилагоден термостат и придушено светло. Со гласовна команда, домашниот асистент ви дава предлог за ручек и нов филм за стриминг. Нели звучи идеално? И тоа благодарение на 5G технологијата и интернетот на нештата. Се проценува дека постојат 300 милиони паметни домови, а до 2025 година секое пето домаќинство ќе поседува ваква технологија. Но што ако дознаете дека дури 41% од паметните домови ширум светот имаат најмалку еден поврзан уред кој може да биде хакиран? Идејата за паметен дом, иако се чини дека е производ на новите технологии, датира од 50-тите години. По појавата на микросемејството и растот на приградските населби, се развиваат уредите за ефикасно домаќинство. Главниот напредок во овие години е активирање на светилките со плескање на дланките, но за вистински паметен дом ќе се чека се до појавата на домашниот компјутер и интернетот. Речиси премрзнати семејства, блокирани врати, прегреани бојлери и прегорени уреди не се веќе само сцени од дистописките sci-fi филмови. Вакви епизоди преживеа семејства чии паметни домашни асистенти се расипале или блокирале. Целосната автоматизација ветува огромни заштеди на ресурси и управување од централна апликација на сите уреди. Но ранливоста од хакерски напади и дефекти може да биде голема опасност, таму каде што се чувствуваме најбезбедно и најкомотно, во нашите домови.